На 19 септември 1944, во нерамноправна битка со вооружените балисти во гостиварското село Беличица, животот го загубија 21 партизан од Третиот партизански одред. Меѓу нив и народните херои Тодор Ципоски Мерџан и Ѓоце Стојчевски Амбарче, двајцата од Тетово. Притоа, балистите го запалиле селото, а во огнената стихија изгореле 17 негови жители. Денот на погибијата на двајцата народни херои, овој пат одбележан два дена порано. 44-та година, 19 септембар они загинаа, ми данас им го обележуемо, затоа што на сам дан заминуемо за Беличица, кај што ќе го обележиме тој настан таму. Што би се друго рекло? Рекло би само едно велико им хвала, што дава своји млади животи со Трети шарпланински одред, кај што загинаа 21 борец, кај што загинаа Србин до Србина, Македонец до Србина, Албанец до Србина, до Македонца, сите као едни. Покошени у едном моменту, у едном мигу, брат, два брата и сестра, и само можемо да кажемо нека им е вечна слава и за све им хвала. Букет и свежо цвеќе на споменикот на Тодор Ципоски Мерџан во кругот на комбинатот Тетекс и на Ѓоце Стојчевски Амбарче во паркот кај старата библиотека положија делегација на Волнарскиот комбинат, Сојузот на борците, претставници на пензионерските здруженија и Армијата на Република Македонија.